се чувствувам навистина привилегирано, што можам периодов да кажам дома е добро. Дома нам не е добро, научив многу подобро да готвам, се ја вратив навиката да читам и тоа ќе продолжам да го правам се додека не ми кажат дека е безбедно, да шетам пак надвор по улици, онака сосема слободно, да се видам со вас на журка, да се видам со вас во парк, да се видам со вас на кафе. Дома е добро, останете добри.